Господин Османи, ви благодарам што прифативте за Мија да ги појасниме работите во врска со изборниот законник. Оставате впечаток дека ДУИ го блокира изборниот законник, барате избалансираност на изборните единици. Може ли појаснување на целата оваа ситуација? Значи, донесувањето на изборниот законник е од исклучителна важност за регуларноста на изборниот процес. И тоа од повеќе аспекти. Прво, заради тоа што треба да се имплементираат препораките на ОПСЕ од ИХР, а тоа особено ни е важно сега во пресред на европските самити, но второ и заради тоа што прв пат влегуваме во еден нов начин на финансирање на изборните кампањи, каде што многу прашања треба да се регулираат. За сите овие прашања постигнавме консензус помеѓу политичките партии. Едно прашање кое што е исклучително важно, од кое што зависи законитоста на изборниот процес, е разликата во бројот на гласачи во различните изборни единици. Пред неколку дена, Државната изборна комисија и председателот испрати писмо до Министерството за правда, укажувајќи дека за прв пат во 4 изборни единици имаме девијација од над 5%, која што е надвор од законските ограничувања. При тоа, разликата помеѓу 6-та изборна единица и 3-та изборна единица е околу 40.000 гласачи, со што ги прави гласачите неравноправни, односно со неиста тежина нивниот глас при нивниот избор. И ова е причината, и е точно е дека ДУИ го кочи во моментот во собранието изборниот законник, затоа што не сакаме да ја преземеме одговорноста за незаконитост на изборниот процес. Постојат најави дека луѓето може да поднесат представка до Уставниот суд за незаконитост на изборниот процес и тоа дополнително да го комплицира не само изборниот процес, туку и политичката ситуација воопшто. Затоа предложивме прецизни и добро измерени, калкулирани преместување на изборни места од една во друга изборна единица со цел сите изборни единици да паднат под процентот, под законскиот лимит од 5%. Апелираме до политичките партии да го прифатат овој амандман на Демократската унија за интеграција, бидејќи целта на овој амандман е единствена е законитоста на процесот и овозможување на рамноправност во тежината на гласот на секој граѓанин без разлика во било која изборна единица. Се надеваме дека политичките партии ќе рефлектираат на оваа потреба и нема да дозволат ризикување на незаконит изборен процес кој што дополнително може да е отежно политичката состојба во земјата. ДИК, Државната изборна комисија, веќе реагираше на целата оваа ситуација. Дали сува всушност сакате на овој начин да го решите сето ова што се случува со изборните единици, не преку Министерството за правда, значи, со амандманска измена? Предлогот е на пратениците. Во работните групи го предложивме нашиот амандман. Тоа е амандманот 51 кој се однесува на членот 175 од актуелниот изборен закон, во кој што ќе се третираат овие преместување на изборни единици во една во друга во друга изборна единица. Очекуваме политичките партии да го прифатат овој амандман за да можеме да го подпишеме и ние изборниот законник и да оди со консензус да се изгласа. Тој може да се изгласа, законот може да се изгласа уште денеска. Председателот на собранието би свикал посебна седница на собранието во секој момент кога ќе се постигне консензус за оваа прашање. Деновите се кратки, имаме уште 3 работни дена вклучувајќи го и денешниот ден за да може да постигнеме консензус. Мислам дека мора да обезбедиме законитост на процесот. Било кое друго прашање во еден незаконит процес ќе биде ставен под прашање. Според ваши сознанија, дали постои волја за консензус? За сега одредени политички партии сметаат дека е премногу касно за да се влезе во такви калкулации, другите ги прават калкулациите, меѓутоа ова не е прашање на политичка волја. Ова е прашање на почитување на законот. Дали свесно ќе влеземе во процес во кој што во 4 од вкупно 6 изборни единици се крши изборниот законник? Во врска со законот за јавно обвинителство, собранискиот спикер денеска излезе со став дека можно е дури денеска до 23 часот да се достави законот на собраниска седница, доколку се постигне усогласеност во врска со него. Дали според ваши сознанија постои волја кај ВМРО-ДПМНЕ за усогласеност на овој закон за јавно обвинителство или ќе се оди на барање на двотретинско мнозинство?
Видете, сега знаете дека Законот за јавно обвинителство, суштината на Законот за јавно обвинителство е решено со фактот што јавното обвинителство ја превзема работата на специјалното јавно обвинителство. Меѓутоа, сепак, формата на овој закон, потребата за донесување е повеќе останато во перцепцијата на некои земји членки како важен критериум за донесување одлука за започнување на проговори и покрај тоа што велам дека суштинските прашања на законот се веќе третирани на поинаков начин. Предметите се превземени, архивата, вработените. Меѓутоа, заради тоа што и перцепцијата е важна во политиката, затоа правиме напори да најдеме консензус и да го донесеме законот. Консензусот е важен и заради тоа што би испратиле порака дека кога се однесува за борбата против корупција, сите политички партии сме он борд, односно сме заедно. Меѓутоа, веројатно има и обиди и да се обезбедат 80 пратеници надвор од партиските ставови, односно да се види ставот на пратениците, така да има уште 3 дена да се направи тој обид да се види дали има 80 пратеници за да се обезбеди закон за јавно обвинителство. Ви благодарам.